Идните правници правна пракса ќе учат од искусни судии. Денес Универзитетот Гоце Делчев и Врховниот суд потпишаа меморандум за соработка, кој е во насока на подобрување на практичната работа на студентите. Овој меморандум за соработка со Врховниот суд е во насока на тоа да правниот факултет, односно студенти на правниот факултет добијат можност, односно значајна можност и алатка да бидат присутни во нашите највисоки судски органи, во таа независна власт, кај што можат да учат, кај што можат да ги надоградуваат своите знаења, од друга страна да дојдат еминентни, да кажеме, судии, еминентни правници и од Врховниот суд и од другата, да кажеме, независна судска власт, да бидат присутни на универзитетот, да го пренесат нивното знаење, се со цел, единствена цел да студентите добијат квалитетно образование. Ова е од огромно значење за студентите, зашто потребна е голема симбиоза меѓу правната наука и правната пракса. Нашето учество, односно учеството на судиите на Врховниот суд на Република Македонија, ќе допринесе за подобрување на разбирањето на законот од страна на студентите, на оживотворувањето на законот, бидејќи она што студентите го учат на факултетот е само она што го пишува во законите. Меѓутоа, примената на законите можат да ја дознаат само доколку ја разбираат праксата која ние ќе им ја приближиме. Практичната настава е во фокусот на вниманието на УГД, па пред извесно време за студентите од Правен факултет беше отворена и судница за симулирано судење. Токму во неа денес беше отворен настан Денови на симулирано судење. Добродојдовте на нашиот факултет во името на наставно-научниот кадар на Правниот факултет. Мене ми е драго што оваа судница се повеќе и повеќе се користи не само од нашите студенти, туку и од студентите од другите универзитети. Сите овие активности се организираат со цел создавање на квалитетен и стручен кадар уште во текот на студирањето.